Единствената општина во регионот која има тешка индустрија на својата територија, Пробиштип, ќе ја поставува и третата станица за мерење на квалитетот на воздухот. Која што ќе биде пософистицирана, односно покрај ПМ честичките ќе ги мери и останатите параметри кои што штетно влијаат на здравјето на луѓето. Би требало да го мериме предизвикувањето на загадување токму од тешката индустрија која што ја има во нашата општина и ќе биде лоцирана на тој дел каде што е индустриската зона Неокази. За набавка на новата мерна станица, општината ќе потроши 600.000 денари, пари од сопствениот буџет. Претходно беа поставени две мерни станици, една во центарот на градот, а друга во непосредна близина на местото каде се гради новата леарница. Резултатите покажуваат дека во Пробиштип ниту еднаш во текот на оваа недела нема максимално дозволени концентрации над дозволените, така да слободно можам да кажам дека општина Пробиштип има чист и квалитетен воздух за дишење. Поставувањето на мерните станици во Пробиштип беше одговорот на општината на негодувањата на еколозите за изградбата на леарницата и нивните тврдења дека таа ќе биде причина за опасно загадување на воздухот. Иако направената студија за проценка на влијанието врз животната средина ги негираше тврдењата на еколозите, општината се одлучи тоа да го докаже и со континуирано мерење на квалитетот на воздухот. За сега Пробиштип е единствената општина во регионот која има поставено мерни станици за мерење на квалитетот на воздухот, финансирани од сопствениот буџет.